mușca se stă grana. Od Makedonije
Честитаме и 79-тиот роденден на господине Благој, да му посакаме ново здравје во животот и многу нови моменти со неговата фамилија. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Благој. Чест ми е што го доживам тоа 79 години, али сакам и обратното, 97 да го славиме. Така, додека беше 75 го обраќам, не сакам 50. Сега тоа ми е вака легнал број, така да уште еднаш да се молиме на Бога сите да се сретнеме, по-млади да изгледаме, по-сложни, по-задоволни и да се дружиме без карби, без замерки, така да. Уште еднаш, нека среќен роден од вас, да видите мојата судбина, заедно сме појаки. Ваде, пријатно, пријатно! Дай го микрофон, дай. Дай го микрофон, дай. Дай го микрофон. Дай го микрофон. Дай го микрофон. Првата е за тебе. Да, ќе си кажам. Е, така, другите може да ги дадеш.